Почитувани новинари, со оглед на вашиот интерес за предметот У број 92/2023 година, информираме дека беше ставен на денешната седница за дискусија, меѓутоа по овој предмет не е донесена одлука. Имено судијата известител Дарко Костадиновски предложи да се поведе постапка за три члена кои опфаќаат податок националност во матичните книги на родените, венчаните и на умрените од Законот за матична евиденција, но овој предлог не го доби потребното мнозинство, што значи предметот останува отворен и понатаму. Согласно деловникот на Уставниот суд, одлука, знаете дека се носи со најмалку пет гласа за. Вие кои што бевте присутни на денешната седница, имавте можност да ги слушнете различните стојалишта, дискусии и видувања на уставните судии по овој предмет. Инаку станува збор за иницијатива поднесено на 3 јули оваа година од страна на политичка партија Левица. Да, што се однесува, за да нема забуна, ова е засебен предмет и во него се опфатени, односно оспорени три члена со податок националност од Законот за матична евиденција, но не станува збор за иста ситуација како со упатството за водење на матични книги, кое што беше исто така актуелно во изминатиот период. За конкретното упатство, Уставниот суд по сопствена иницијатива формираше посебен предмет и по тој предмет во сила е така наречена времена мерка, односно забрана за извршување на активности кои произлегуваат од тоа упатство и тие активности не се поврзани со она што денеска се случуваше за овој предмет на денешната седница. Секако, да потсетиме дека постои уште еден предмет кој што го опфаќа тоа упатство, во кој што е оспорено упатството, меѓутоа тоа е во друга фаза и се води како посебен предмет и е поднесен на иницијатива на политичка партија Левица и ќе ја следи истата правна судбина како предметот кој што Уставниот суд го поднесе по сопствена иницијатива. Се додека Уставниот суд не донесе конечна, финална одлука за предметот, односно реферат со конечен предлог за предметот со упатството, останува во сила таа така наречена времена мерка.